1994. беше изборна година. За прв пат во историјата на Република Македонија, како самостојна и независна држава, требаше да се одржат демократски и повеќепартиски избори. Во заднината, државата ја демне затегнати меѓуетнички односи, како и братубиствената војна која натаму се водеше во Хрватска и Босна. На 8. февруари, пристигна признавањето од Соединетите Американски држави под референтното име Пајерама или Фиром. Признавањето на Република Македонија од страна на Соединетите Американски држави е значаен потик за јакнење на мирот и стабилноста на југот на Балкан. Македонија е подготвена веднаш да продолжат преговорите во рамките на Обединетите нации со соседна Грција. Не ни там динато, а по ним кардијат из Македонија стелнуме... Во Грција се развија еден национализам пандан нешто на српскиот, да се изведат милион и пол луѓе на улиците на Атина и на Солун и да викаат Македонија е грчка, тоа беше рамно на декларација на војна, според мене, милион и пол луѓе. Тоа беше страво, особено с жестока пропаганда. Арнама политичарите станаа заробеници на таа политика и не можеа да си вршат дипломатската мисија. Андреас Папандреу рече оти тој ќе го реши прашањето на Скопје, не може да има таму Македонија и така натаму, може таа држава не може да биде Македонија и така дојде на власт. Како човек политичар доследен, проба не може да не збрише, ние остануваме такви какви што беме и во февруари ни спроведе блокада. Најновата одлука на владата на Република Грција со која се прекинува работата на Генералниот конзулат на Република Грција во Скопје и се прекинува прометот со стоки од и кон Скопје од Солунското пристаниште, што всушност представува ембарго во однос на нашата земја, представува акт спротивен на одредбите на повелбата на Обединетите нации, документите на КЕПС и на меѓународното право. Зачудува фактот што во време кога во светската заедница се вложуваат огромни напори за мирно и спогодбено решавање и на најсложените проблеми, вклучително и за запирање на војната во Босна, Република Грција, член на Обединетите нации, КЕПС, НАТО, Советот на Европа и актуелен председавач на Европската унија, превзема вакви мерки спрема нашата независна и мирљубива земја, кои се во исто време испротивни на меѓународното право. На 23. февруари, Европскиот комесар од Холандија, Ханс Ван дер Брук, престојуваше во Скопје и Атина во безуспешен обид да најде решение за грчкото ембарго. Европската унија ја осуди на самитот во Јанина, беше наложено да се подигне таа блокада, што Грција не го стори. И за прв пат Грција беше дадена на Европскиот суд на правда во Луксембург од страна на Европската комисија заради непочитување на одлуки на Европскиот совет. Процесот во Луксембург беше постојано пролонгиран и траеше се додека наредната година Македонија не ги прифати грчките услови. Со Грција практично имавме провокации на границата од типот на навлегување на бојни авиони, откај
во Бришечки лет, например, откај Дојран, со полукруг се враќа назад, понатаму на навлегување во Преспанското езеро на територија на Македонија со чамци бојни. И друго имавме пукање над главите кај селото Муин, тоа е во Гевгелиско, кога луѓето береле грозје. И сите тие инциденти беа провокација за да се види како ќе реагира Македонија. Имаше тогаш и провокација од новинарите. Доаѓа ви влегува авион, а вие не реагирате. Појдов кај врховниот командант, го замолив нешто, некоја нота да им се испрати да нас играат тие работи, бидејќи граници е граница. Не можете да прелетите границите како сакате. Затоа и ние ја покачуваме борбената готовост на јавността. Бевме тотално будни. Некои единици ги доведоме близ до границата. Но среќа е што ни Грција не се почувствува поканета да дојде тука. А веројатно имало и притисок од страна да не прави некои грешки и така натаму. Со внимание се следат македонско-грчките односи и последиците од 2,5-месечната грчка блокада врз економската ситуација на Македонија со изразена готовност да и се помогне на нашата земја од бугарска страна. Економската блокада што ја создаде, воведе Република Грција и ги прикине сите транспортни можности за увоз на потребните репономатериали и за нашиот извоз преку Солунското пристаниште, особено на нафтените деривати и на нафтата за рафинеријата за стопанството и друго, мора да се пренасочат и тука мора да се биде свесен и да се изјави благодарност кон тогашните бугарски власти што ги отстапија сите транспортни можности од пристаништа до железнички возни парк, да може Република Македонија, колку толку од таа блокада, да обезбеди снабдување со нафтени деривати и особено мазот за стопанството. Важно е учеството на Македонија на Венецијското биенале. Тоа е фактички прво самостојно учество, иако не е единствено учество. Тогаш отидоа Григор Стефанов и Петр Николовски и Нената Светиева со еден фантастичен циклус на две изложби кои што ги направи со во теракота и еден поинаков однос кон, значи, кон третирањето на културното уметничко богатство кое што го има и регионот и, значи, на најширока во светска смисла како наследство. Со 94-та година се случи првото самостојно изложување на македонски уметник во рамките на светското биенале во Сао Пауло. Една таква огромна светска манифестација се отвара пред нас. Значи, сечењето на лентата беше на половина метар од зидот на кој што Јован Шумковски требаше да ги закачи своите дела. Тие два настани ги спојува еден немил настан, односно бойкотот на или протестот на грчките уметници до организаторите и, да кажам, борбата за името звучи патетично. Ќе кажам борбата за себе. Не можеше да се остане рамовишен дали ќе биете под фирм или под Република Македонија. Особено кога претходно целата комуникација се одвивала нели со организаторите под називот Република Македонија, а непосредно или на самото отварање да заради интервенција на грчките уметници и куратори, нели се направат известни проблеми. Значи, не е само да избереме квалитетен уметник, да го представиме најдобро колку што можеме, да Македонија се појави нели во меѓународниот ликовен простор, туку дека требаше да се действува и во едни политизирани води. Се разбира дека ние немавме такво искуство, претходно бидејќи тоа никош ние не се бавиме со политика. Меѓутоа, бевме свесни дека ќе треба да уметноста го напушти своето комотно, да кажам така, привилегирано место или фотеља и дека треба да засука ракави и да се бави со многу поинакви проблеми.
За жал, за изложувањето на Јован Шумковски во Сао Пауло, тоа се одрази и на самото уметничко дело, значи на представувањето. Тогаш уметникот одлучи, или одлучихме, како да кажам, заедно да изложуваме со протест, наместо да ги изложиме делата. Само ги отворихме сандаците, да може да се види дека има тука нешто спакувано, а не изложено. И кога помина тој влегувачки бран, дури тогаш нам ни падна криво, всушност. Меѓутоа, мислам дека тоа беше еден од оние тули кои што секој од нас требаше или беше очекувано да ги вгради во зидот за одбраната или на името Република Македонија во меѓународна употреба. ММФ доаѓаше многу често на гости во 94 година, за да овој пат дојде со многу силна програма, која што требаше да биде подржана со стендбај аранжман. Државата е третирати како економски субјект, во смисла да не се троши премногу, монетарната политика да биде што е можно повеќе, мислам да биде рестриктивна, да не биде многу релаксирана, за да не пушта многу пари во оптек, а инфлацијата доди нагоре, и повремено да доаѓа да не контролира, како што викаме, како светски полицаец, дали ја држиме таа линија. Ирдита. Пушкан. Идам кај Хана. А. Хана Халили. Што ќе ти ме Хана? Не сме се виделе 16 години. Само една почи да покажам подароци носам за децата, ама никому зло не мислам. Моја пријателка од Париз, Лидија, ми рече да му испратам материјали, тоа е она што имам на Милчо Манчевски, за да чуе, бидејќи сакал да работи филм, им било потребна музика. После известен период, па немаше никакво јавување, читам по новини дека не овој или оној ќе правил музика. За крајот, значи, на 1993-та, почнавме да работиме некои тест снимки, почетокот на 1994-та, ги направивме тие снимки, на кој што пееше Ваня Лазарова. Испративме до Париз и токму од тој момент кога добивме позитивна реакција на тоа, сватихме дека сме најверојатно дел од филмот. Иако своите цркви он ги вика джами, стари другари сме уште од джамли. Ја на бит пазар го видов случајно, никогаш не изгледал толку тажно очајно. Нусе, нусе, хој море нусе, хој, Маркес Кухир. Во едно многу тешко време се случи така наречено грчко ембарго, дека имаше огромни материјални штети, кои што благодарение на соседите, пред се Република Бугарија, па дели Албанија ги отворија портите за да се компензира тоа што може да се компензира. Шкиприја ще гашмет и офрој. Албанија е готова, подготвена да пружа. Да и као фру палц Македонасе. И пружала на македонската страна. Леци пр депозитатом депозита гјер 1 милион и јусум тон карбурант на портет тона. Олеснувања за складирање на 1,5 милион тони горива во нашите пристаништа. Шеше де лецира тјера пр 1 милион тетр, 1 милион тон малра тјера. И други складишта околу пристаништата за други милион тони сток. Во однос на северната граница. Имавме навлегување на српска армија на најмалку 10 до 12 точки. Градеа сув зид на кој пишува СРЈ дека е тамо и држеа стража. Кулминацијата на сето тоа да биде Чупино брдо. Таа точка ги контролираше сообраќајниците меѓу Куманово, Девебаир, Бугарија. А бидејќи бевме под ембарго од страна на Грција, тоа беше животна сообраќајница, бидејќи таа од преку таа сообраќајница доаѓа на мирниците кои што доаѓаат од пријателските земји од Бургас,
од пристаништата во Бугарија, каде што беше еден од главните правци преку Деве Бајри за Македонија, што значи дека тие можеа војно да ја загрозат и пресечат таа сообраќајност во секое време. Тогаш добива српската страна телеграми од Соединетите Американски држави, добива од Русија исто така. Јелцин имаше председателот испратено телеграма до Милошевиќ дека не може да разбере таков гест на Србија против една мала, неагресивна словенска држава и така натаму, значи пријателска и на Србија слично, и тие беа ставени под силен меѓународен притисок и на тој начин таа граница се смири. Заидниот татко на нацијата, неофицијално веќе се пуштени можните комбинаторики. Деновиве пилот најава беше пуштена од една општинска организација на борците во прилог на актуелниот председател Киро Глигоров. Зад неговата кандидатура се слуша дека би застанале Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Либералната партија и Социјалистичката партија. Опозицијата, иако терминот се ближи, се држи доста резервирано. Од време на време може да се слушнат одредени имиња, како што е името на режисерот Любиша Георгиевски. Корупцијата се развиваше. Криминализацијата се шираше. Незаконското присвојување се шираше. И нашиот одговор беше дека ни треба чесна влада. Затоа беше тој слоган. Сакаме да ги спречиме тие што од Македонија сакаат да направат безимена земја, тргувајќи со етничките колективитети, попуштајќи пред грчкиот инает или пред инаетите на другите. Ние нема да подпишеме спогодба во која се бара промена на името на републиката. Ние бевме свесни дека не може да му најдеме пандан на Киро Григоров. Меѓутоа бевме спремни како главна опозицијска партија да одиме со свој кандидат за председател. И морам да ја кажам дека од луѓето кои тогаш се пријавија, сега не се сеќавам, ние бевме баш на буквална партиска конвенција. Любиша Георгиевски изгледаше најборбено, најагресивно и најспремен да се да влезе во битка со Киро Григоров. Еј, Любче ми рече, кај се гледак, тие ќе имат два агрегата, два топа, две наоружања, две батерии на изборите кои беа заеднички парламентарни. А ние, ако немаме против кандидат на Киро Григоров, ќе имаме еден топ. Ќе бидеме хендикепирани во, така да се разбира, за војнички сега, во нашата огнена моќ. Да речеме стратешки за партијата, можеби ќе беше подобро ВМРО ДПМНЕ да каже во тоа време го подржуваме Киро Григоров, ама да се бориме за парламентот и за владата. Меѓутоа, ние апсолутно во тоа време јасно кажувавме дека целата власт во Република Македонија не е во премиерот, туку во Киро Григоров. Кампањата беше жестока. За 30 дена, 35 или 6 митинга направи. Жестока кампања. Со комплетна артилерија. Јас пола сат, Љупче 45 минути. Значи, то беше грмотевица, то беше... Бините се ниша од нас. За војна против градачите на националното благо и обществениот имот и за војна против монополите. Македонија на македонците. Јас тоа им го реков и денес во Девар. И вчера во Тетово, обраќајќи се директно на етничките албанци. Ако пуштат канџи, одлучно ќе им ги пресечаме. Вчера во Тетово, председателот на Република Македонија, господин Киро Григоров, го отвори првиот албански универзитет во Македонија. Тие настани за проводки колку е тенка почвата на мирот во Македонија. Требаше само еден немил događај да се претвори во една опасна етничка нелагодност. Аз можам да кажам, во сите тие години имаше доста екстремни изјави на мултиетнички планијата, албанците кон нас и од македонските партии кон нив. И тоа, изјавите во кампањите не ги земајте секогаш сериозно, знаете, понекогаш луѓето
вознесени во говорите или пак нели да привлечат повеќе гласови, ќе кажат некои такви изјави. Меѓутоа, не се тие работи кои стратешки ги сменија носите меѓу. Требаше после да се решаваат работите, а ние не ги решававме. Во изборниот процес, 1994 година, бев избран како член на Државна изборна комисија. Учествував како судија кој е избран преку парламентот. Функцијата беше на Државната изборна комисија законито, јавно и демократски, согласно нашите прописи и устав, да се спроведат два избори одеднаш, парламентарните избори и избор на председател на Република Македонија. Ако се анализираат овие неконечни резултати, победник на председателските избори е Киро Григоров. Инаку, од скупно запишени 1,360,729 избирачи гласале 1,058,130 гласачи. Изборните резултати не беа утврдени, верификувани од самата комисија, а второ и цензусот не беше постигнат и требаше да се оди на втор круг председателски избори. Тогаш доживеав Огнена Крштевка во политиката и тоа ше сватив политиката, ама скроз, од да до дзет. И тоа сватив дека политиката е дисциплина од 10-те бој, валкање у кал. Сметав дека се направи груба повреда на не само на изборниот процес, туку и на демократијата со избирање на председател на државата на еден нерегуларен начин. Јас не можам да разберам, ако 90-те имавме ние регуларни избори, со ништо од озгора, од врвот, потекнато да се направат некакви нерегуларности, зошто во 94-та година да одиме назад од тој процес? Мислам дека за тој фасификат сада сам имаше најверојатно и некои благослови од Западот. Не знам зашто така. Може би им изгледаа премногу... Може би не им изгледаа радикални, тие може би изгледаа смирени. Четирите амбасадори од најзначајните европски држави бара разговор со мене и бара да учествуваме во вториот круг на изборите. И тие дојдоа во име на Европската Унија, во име на Европската Комисија, да ми пренесат демарш, го потребија зборот демарш, дека ние треба да одиме во вториот круг. Јас им ги покажав членовите кои што се флагрантно прекршени. Тие беа свесни за тоа. Но тие велеа помала штета тоа. Млада демократија сте. Некако дајте да се истурка работата. Целото броење, се што се насуваше таму на анализа на ова, сето тоа беше направено од СДСМ. Негде немав ни посматрачи на изборите. Тоа беше буквално колку ски ни стават гласови, толку треба да бидеме задоволни. Меѓутоа, најкарактерично се гледа во извештајот на председателот. Тоа беа, ми се чини, 7 извештаи кои ДИК ги објавуваше во текот на самиот ден на гласањето и кога почна пребројувањето во првите два дена. Значи, во првите два дена таму јасно се гледаше дека Киро Григоров како кандидат на СДСМ има 49%. И во 6 извештаи тоа го има и одеднаш во 7-миот извештај 51 кома нешто, значи затоа што со 50 не требаше да се победи. Значи тоа беше, како да кажем, фалсификат на документите за кои постои трага. Вториот кандидат Георгиевски во првиот круг доби 200.000 гласови, тој не можеше да го зголеми бројот. И Григоров ке победеше во вториот круг. Но тој не беше избран во првиот круг. Самопрогласениот победник однесе победа над Уставот на Република Македонија, над фактите и над самата математика. Денот кога оваа власт ќе падне е близу. Не може да се воспостави држава со циркуски избори. Нема да молчиме.
нема да им дозволиме и натаму да го газат нашето достоинство. Нема да гледаме мирно како крадат имот на граѓаните, како ја фалсификуваат волјата на граѓаните, како го продаваат името на државата. И падна една чудна одлука на ВМРО тогаш, според моје убедување многу погрешна, да се бојкотират изборите, се остави Социјалдемократска сојуз да има, ги има сите практично пратенички места. И ние добивме мнозинство и 94-та година направивме пак коалиција со СДС. Може да се случи сада само и да дозволи наши 10 на 15 пратеники да влезат во вториот круг, односно да победат во вториот круг. И тоа ние оценивме дека тоа е работа со која што непотребно ќе дадеме легитимитет. Уште една грешка направија Лјупчовци, јас ќе ја кажам, затоа што така и се десе, што се бойкотира изборите 94-та година. Народот кој ќе ти даде доверба треба да го застапуваш на парламент, кај што се носат закони, кај што се правит, кај што се носат решенија во интерес на народот, а не се прават бойкотирање на избори, па ќе правиме по улици улична демократија. Тоа е штетно и за партијата, и за нацијата. Гаранде победа и никому никогаш да не му текне дека од опозиција или еве ВМРОвците можат само да бидат, како да речеме, декор во политичкиот плурализам. Кога се дигна ВМРО на тие огромни демонстрации и тргнаа да влезат во собрание, некако успеавме да ги склониме и да тргнеме во еден спротивен смер. И Лјупчо во момент ме праши, пе каде одиме? Ја рекам, Лјупчо, ја мислам дека е добро да тргнеме кон црквата собор. Таму ќе им се одземе на луѓето, бесот малко ќе ги смириме. Ко стигнавме во соборната црква, Фрчкове ќе беше ставил 2-3 кордона на специјалци околу црквата. Што говори? Дека он знаел она што ни Лјупчо, ни јас не го знаев. Нити некој друг го знаеше. Како знае? Знаеше дека јас и Лјупчо нема да одиме во насилие. Што очекуваше власта вчера во Македонија? Дали очекуваше некаква вид на револуција? За жал, ние ги разочаравме во тие нивни намери и докажавме дека единствената наша намера беше само мировен протест и демонстрација на волјата на македонскиот народ дека овие избори биле фалсификат и бараме нови избори во Република Македонија. Така се заврши целата работа. Се заврши со тоа што ме примија сите амбасадори на ОСЕ, на големите сили, во која јас им објаснив дека нема никакво сомнение, не само за мене, него и за нив, дека тоа се фалсифицирани избори, но дека имат поддршки, не фалсификатот, Киро Глигоров. Викам, многу неспретно настапи Киро Глигоров. Требаше му советувате да го прифати вториот круг, сега го ќе ме победеше. Тој е по-популарен од мене, по-стар, по-силен политичар. Не беше проблем да ме победи. Но он се уплаши и пребрза сакаше да нема кампања уште 15 дена. Тоа се политички операции од византиски тип. Само ние, тогаш, кога си близко до времето и до настанот и до играчот, ти гледаш камче. Нема логика, ќе се расправаш, ама некојаш ќе те убедат, некојаш ќе си голтнеш, некојаш ќе речеш, па шо знам ја, и не ја гледаш, ние тоа што викаме големата слика. Има еден епилог, да ви кажам, има еден епилог. Се појави една спекулација која тврдеше дека од потребните од 6 души беа комисија, изборна. За да се подпише за валиден еден резултат, треба најмалку четворица да го подпишат. Појде од 50%. Двајца, знаеме сигурни, дадоа оставки и не Черепналковски и овој, дадоа отказ. Значи, останаа четворица.
И сега, се прва да се навез дека секретарката во таа комисија, не знам како се викаше таа господја, на собранијето, што беше секретарка тогаш, исто така, демонстративно одбила да подпише. И дека решението со кое се вработува господин Григоров за председател на време, имало три подписи, што значи било фалично. Наредниот ден имав по моје барање и среба со господинот Киро Григоров, бидејќи беше актуелен председател, и му кажав отворено дека ваквиот процес, изборен процес, не дава легитимитет на неговиот избор. Имавме околу 8 часа разговор во неговиот кабинет. И го замолив и му кажав отворено, иако го ценам како историска личност, одасном и така натака, но јас сум должен според мојата совест, заклетва, и според мојата стручност да реагирам со давање на писмена оставка. Он ги собра рамениците и го праша зашто си дозволил да го изберат со само прогласување од страна заедно со Тито Петковски, па тој мирише така ми е кажан од партијата. Наместо да влезам насилно во парламентот, влегов во парламентот на фер избори, избран од народот и станав спикер на парламентот. Како спикер, после 6 месеци го побарав тој документ. Не ми го даде. Очигледно, планирано, етапно обезличување и оневозможување на македонската држава. Тоа мислам дека било план. Што се покаже и со изборите 94-та, и со жестоката победа, значи 100-1, ем опозиција се откажала, ем еднопартиски парламент си направил, и почеток на приватизација. Целата идеја беше како Македонија да го протурка оваа трансформација без да пропадна. Оти ние истовремено гледавме глад во Русија, многу души забораваат. Имаше гладни луѓе лежеа по улица. Имаше во Бугарија кај што немаше основни продукти, немаше детерджент, немаше масло, немаше сапун, немаше шекер. Па се случува и во Србија. Значи, секаде околу нас се случуваа кризи. Оттука, кога го градевме концептот за приватизација, рековме прво на Македонија да не и се случи ваква криза, да дојде до работна екзистенција, тоа е број еден. Број два, да избереме онаја која што со оглед на големината на земјата, со оглед на незинито позиционирање, најмногу ќе одговара. Апсолутно е, речи си, невозможно таква голема трансформација на еден во друг систем да се изврши, да биде правичноста задоволена, сите партиципиенти во создавањето на тој капитал да добијат аликвотен дел. Меѓутоа, можеше да биде многу помалку неправично. Нашиот закон практички беше забранета приватизација на нешто што има монополска позиција. Значи, предпријатија кој што има монополска позиција не можеше да оди во приватизација. Пак го видовме кај англичаните. Тамо важеше правило first demonopolize, then privatize. Значи, прво демонополизирај, после приватизирај. И тоа го презедовме и во нашиот закон. Значи, рековме само предпријатија што не се во монополска позиција. Меѓутоа, што е проблемот? Еве институционален проблем. Кој ќе ви даде доказ дека некој не е монопол или дека е монопол? Треба Министерството за стопанство. Не постои монополска управа. Обштествен капитал, значи ничи капитал на обштеството, нема титулар. Обштествен капитал не го трансформираш во државен со титулар познат за да можеш после да го приватизираш, туку од обштество го предаваш на своји партиски приватници, на директори од социјалистичко време, партијата што како подобни ги поставувал. И не може да се дигне Македонија веќе. Се направија разни удорви тука.
Углавном, собственици стана, некои кои што беа близки од родени политички кругови. Некои што, да не решам, некој груп, збор. Но, што знае да крадат и така натаму, и така натаму. По самоуправниот систем, предпријатите припаѓаат на работниците. Се како да им ги земеме? Ајде вика да ги национализираме. Меѓутоа, концептот на национализација е обратен од приватизација. Значи, предлагаше прво да одиме во еден екстрем, па после се вратиме. Немаше време, едноставно, видите, време не тркаше. Требаше да не признаат. Имавме блокада од Грција, истовремено вршивме приватизација. За мене, за овој дел од нашава работа, многу е лошо што немаше монополска управа, што не се формираше. Која што на објективен начин ќе каже, не, ово е монопол, не може да оди. Меѓутоа, такво нешто немаше. Приватизацијата траеше со години. 14 години се сеќавате штрајкуваа луѓето од 11 октомври фабриката. Приватизацијата до ден денес не се расчисти. Кој знае колку вреди една фирма? Тоа е многу тешко да се тврди на Запад, кај што фирмите котираат на берзи. Значи, веќе има некаква цена на акцијата, па со тоа и на фирмата. Во Југославија немаше никакво искуство со тоа. И ние се плашевме дека тој концепт во Македонија ќе направи ршум. Моделот што беше избран наведуваше внатрешните луѓе, менеджерите, тој процес да го тераат бавно, да испумпуваат пари од компаниите, да ги прелеваат на свои формирани фирми и да изноѓаат многу начини како да ја трансформираат собствеността повеќе во свој раце. И тоа одеше на сметка на обезвреднување на капиталот, девастација на капиталот, на фиксниот капитал и отпуштање на работници поголемо отколку што би дошло, затоа што не се работеше на одржување на фирмата, на инвестирање во фирмата. Туку се работеше на дезинвестирање од фирмата. Непосредно по изборите во државата, доаѓа до влошување на меѓуетничките односи. Прво со резултатите од пописот, а потоа со интервенцијата на МВР на Универзитетот во Мала Речица, за кој тогашните власти се изјаснијат дека е нелегален и политички мотивиран. Бевме близко до идејата да формираме некој универзитет со 5 факултета, кој што би биле наставнички факултети, кои што образуваат кадар за предавање во основното и во средното образование на албански јазик, на мајшин јазик. Оно што господата го прават представува дрско кршење на уставната рамка и флагрантно непочитување на политичката реалност, иако самите господа се повикуваат на сферата на образованието е една еминентна политична сфера, нивното действување е еминентно политичко и доколку се мешаат во политиката, треба да бидат во потполно свесни за последиците на своето политичко действување. Со сати разговараме во кабинетот на председателот Григор за излегување од кризата. Додека јас сум во кабинетот на председателот, а специјалците се распоредуваат во тетово полна ратна опрема, со снајпери во повисоките згради. Тоа лично сум ги видел, нема потреба некој да ми каже било или не било така, затоа што тоа било така. Со тие заштитни маски, со тие, не знам што,
će se slušava vojna, a ne neka će se drži nekoje osnovaško sobranje na nekoja obrazovna institucija. Беше своја видна лудост. Проблемот околу универзитет на албански јазик, например, тоа е проблемот на речиса, не беше сватен во македонската политичка јавност. Од највисоката институција до другите се резонираше главно дека станува збор за еден камуфлиран проблем, дека они сакале диференцијација политичка, дека практично тука федерализација на Македонија или слично, делба на Македонија, а универзитетот бил изговор и слично. И тука настана оној проблем, например, со речица каде што имаше жртва една, кога демонстрира, што значи дека македонските власти настапија кусогледо, да речем дури слепо, бидејќи никој во Европа не можеше да ги разбери да со административни мерки и спремни дури и на жртви да спречуваат образование. Жил Жакоб, кој е директор на Канскиот фестивал, го одби филмот, а Џиве Понтокорво го зема и му напишал писмо после тоа. Па зар после толку години ја треба да те учам кои филмови и кам треба да ги има? Тоа е еден феномен кој не само културолошки. Тоа е еден фен, тоа хабитус едно живење на една држава. Before the rain, Димил Команчевски. Before the rain. Primo leone d'oro della 52esima mostra. Consegna il premio Gianluigi Rondi. Lo riceve Milko Mancetti. Ed ecco Gianluigi Rondi che consegna il leone d'oro. Страшна победа пред дозлотни го смена животот на многу луѓе. Луцо Манчевски си го донесе филмот во Македонија да се снима и да добие пари, тоа е негова заслуга. Нити јас, нити било кој од Македонија, ни држава, ни влада, ни никој не може да каже дека учествувале во тоа. Се создаде една негативна атмосфера према тој филм. Кај нас, во Македонија, во Скопје. Се снима во Македонија, македонски филм се фалиме, а последни го поддржавме филмот. Британија како земја беше згазната за тој филм застаната толку, да министерот за култура на Енглеска пишуваше писмо на министерот за култура на Македонија. Прво, 5% требаше Македонија да е, па 6,5%, па 7,5% и на крај 7,5-8% дадовме тука, али добивме права за 10%. Пацо, ќе пукам, слушаш? Пацо, ќе пукам, мацо. Мачко. Пацо, ќе пукам, мацо! Пукај бе, братуче, пукај. Watched by more people than any other network. ABC. Кога дојде филмот да се пријавува за Оскар, ние си го присвоивме филмот. И он отиде како македонски филм. ABC, притисната од грчкото лоби во Америка, реагираја зашто Македонија е представена како Republic of Macedonia. Милчо одма реагираше уште истиот ден, излезе во Daily Variety, на насловна страна, дека филмот ќе се повлече, дека не сме задоволни на начинот на кој во последен момент ни го менуваат името, зашто ние во сите апликации и во сите документи до пред тоа што беше излезено, беше како Република Македонија. И ние се договоривме, ќе си го земеме филмот и нема да дозволиме прикажување. Али веќе цел свет знае кои се номинирани. Тоа е негативен ефект. Како такви глави, такви стручњаци за продукција, за владење со светот, не го предвиделе дека овој проблем може да се случи. Што ми преостанува, попладне
петок, се више затворено, седнуваме у кола и одиме кај Бранко Лустиг. Он е член на Академијата, познава доста луѓе, а и продуцент кој работи за Стивен Спилбер, кој е една икона, да кажам. Во исто време и Саймон Пери покрена некоја акција. Без разлика колку е он е европски човек, енглески јак, познава луѓе, али од две страни почнавме да работиме. Оно колку што беше нашата моќ, максимално. Што се случи? Джереми Айронс, кој ги најавуваше филмовите кои се од неанглиско говорно подраче, кога дојде да го најави филмот Before the Rain, на екранот има Before the Rain и он почнува да зборува. Овој филм доаѓа од Македонија. Филмските работници ја викаат Republic of Macedonia, а United Nations и почна да карикира. The country the filmmakers call Macedonia and the UN calls the former Yugoslav Republic of Macedonia. И тоа толку симпатично излезе и тоа мислам дури дека беше еден надвор од сценариото. Значи вие ги користите секундите кои се за advertising. Имате да кажете, тоа е многу прецизно направено, тоа е невероватно колку хирушки, поише од хирушки прецизно направено.